Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип денес е домакин на еден настан свеченост по повод доделување на награди за конкурсот кој што ние го организираме под наслов «Јазикот и неговата комуникацијска моќ». Филолошкиот факултет го организира овој настан како еден од многуте што ги планира за одбележување на јубилејната 10 годишнина. Ние денес имаме една скромна свеченост организирана од наша страна, каде што ги поканивме средношколците како од нашиот град, така и од цела Македонија, бидејќи интересот за овој конкурс беше голем. Имаме многу учесници, им благодариме на сите што зедоа учество, активно учество на овој конкурс и се надеваме дека оваа традиција и понатаму ќе продолжи. Ова е доказ дека Филолошкиот факултет го негува својот мајчин јазик, како мајчиниот, така и останатите странски јазици кои се изучуваат на оваа високообразовна институција и ќе продолжи со тој интензитет и понатаму. Изучувањето на македонскиот јазик, за жал, последниве години е на некое пониско ниво. Не знам зошто е тоа така, веројатно заради мислата или идејата дека мајчиниот јазик си го знаат по инерција и си го зборуваат, си го говорат. Меѓутоа, радува па фактот дека и тие што се, малкуте што се запишуваат на Катедрата за македонски јазик и книжевност, се трудат да и сваќаат дека всушност изучувањето на мајчиниот јазик, како што јас умеам да им кажувам често, е сличен на изучувањето на странскиот јазик, бидејќи граматиката, колку и да мислиме дека го знаеме мајчиниот јазик, сепак треба да се учи школски. Сакам да ги поздравам моите млади колеги, колешки, начело со деканката секако, која што ја прифати оваа идеја, односно ја дадоа младите оваа идеја, да распишеме конкурс за во врска со јазикот и неговата комуникацијска моќ, затоа што на вистина без јазик сме ништо. Идејата да се распише овој конкурс не само за есеј, туку и за цртежи, во функција на чествување на јазикот како средство за комуникација, на тој начин сметаме дека можеме да го промовираме и факултетот, и дефинитивно го промовираме факултетот во Штип, и се надевам дека оваа година ќе имаме малку повеќе од учесниците, малку повеќе запишани студенти во прва година на сите катедри. Инаку, само да кажам дека имаше огромен интерес за нашиот конкурс. 139 есеи имаше за македонски јазик, некаде околу 40 не имаше за англиски јазик и уште 20 до 30 за другите јазици, за германски, за италијански, за француски. Да не должиме многу, бидејќи не чека почетокот на настанот, ви благодарам што дојдовте и се надевам дека ова навистина ќе биде плодна работа која што ја започнахме со чествување. Јас сум Девид Раевски, дојдам од Средното општинско училиште од Куманово, со Перо Наков, и од мојата професорка Мај Вековиќ дознав за овој конкурс и ненадојно освоив прва награда и многу сум среќен. Јас сум Цветанка Миселовска, ученичка во гимназијата во Гостивар и освоив втора награда под менторство на професорката Билјана Данасовска. Јас сум Љупка Коцева, ученик во Средното општинско училиште Љупче Сантов од Кочани. Зедов трета награда за најдобра ликовна творба на тема «Јазикот и неговата комуникацијска моќ». Јас сум Мила Стојанов, ученик во Средното општинско училиште Јана Сандански во Струмица и сум добитник на првата награда на конкурса «Јазикот и неговата комуникацијска моќ». Здраво, јас сум ученик од Средното училиште Јана Сандански и сум наградена со трета награда. Сакам да му се заблагодарам на мојот ментор Минки Делев. Јас сум Сара Мираковска, доаѓам од Средното општинско училиште Славчо Стојменски и сум добитник на втората награда за јазикот и неговата комуникацијска моќ. Јас сум Зорица Русева, ученик сум на гимназијата Јана Сандански од Струмица и сум добитник на третата награда на конкурсот јазикот и неговата комуникацијска моќ. Често задоволство ми е што оваа награда ми припадна токму мене и сакам да упатам огромна благодарност до Универзитетот Гоце Делчев Штип и на моите ментори кои што безрезервно ме подржува и ми помага. Ние сме представници од Средното општинско училиште во Струмица, гимназијата, по-популарно наречено гимназија Јане Сандански.
и сме добитници дури на три награди на литературниот конкурс «Есеј, јазикот и неговата комуникацијска моќ». Освоивме едно прво место по, за есејот напишен на македонски јазик и две трети места за едниот есеј напишен на германски јазик, а исто така пак второто место припадна, третото место, се извинувам, припадна исто така на есејот напишан на македонски јазик.